говорничка. Јас верувам дека темата на која што во продолжение ќе разговараме ќе ви се допадне. Верувам дека многумина од вас никогаш во животот, па барам кога сте биле деца, сте сакале да пишувате поезија и не е така лесно да се седне и да се напишат сите тие стихови, да биде инспириран човек и сето тоа да го пренесе на лист хартија. Токму затоа во Македонија денес се трудиме да ги негуваме овие теми, да ги негуваме темите од областа на уметноста и културата. Да, ево овој пат нашата тема на разговор ќе биде токму поезијата. Имаме, би рекла, вистинска гостинка со која ќе зборуваме на оваа тема во студиото на Македонија денес и посакуваме добри дојде на Марта Марковска, македонска поетеса. Добре ни дојдовте. Добре дојдовте. Добро ве најдов и благодарам за поканата. Да. Би сакала да започнеме од оно што е најново, ви се случи едно прекрасно искуство, бидејќи учествувавте на меѓународен поетски фестивал во Италија, се представивте и себе и Македонија, па во продолжение еве да слушнеме какви ви се впечатоците, дали таму поминавте убаво, што е она што може би најмногу ви се допадна и си го понесавте како искуство? Да, во Италија, што туку се вратив од Комо, но тоа не е мојот прв меѓународен фестивал, тоа е сепак најтазе. Си поминав прекрасно, организацијски беше покриен фестивалот преубаво. Третманот кон гостите беше на највисоко можно ниво. Имавме повеќе читања, имавме навистина набиена програма. Секој автор се представуваше со по најмалку 30 минути на секоја од читањата. На нашите песни следуваше и превод и на англиски, и на италијански јазик. Секако мојата книга е веќе билингвална, сепак одовде е преведена на англиски јазик, целото издание на Галикул. Ова е книгата што ја представував, се вика Црни дупки во нас, во издание на Галикул, и на кој е двоен добитник на награди овде во Македонија. Првата награда ја зема во 2014 година, тоа беше наградата Бели мугри, и потоа Тодор Чаловски наградата во 2015 година. Зошто Црни дупки во нас? Што ви инспирираше да напишете Црни дупки? Затоа што, како што реков и во најавата, не е едноставно и лесно да се пренесат сите тие зборови на лист хартија, а инспирацијата јас верувам дека потекнува од некаде. Малку ќе ни биде емисијава да накратко да зборуваме, но јас би ви прочитала некоја од песните која што е токму со таа тематика, од токму тој циклус насловен Црни дупки во нас, бидејќи книгата е поделена на 6 циклуси. Па еве нека заклучат гледачите од каде инспирацијата и како дојдовме до таму. А некогаш, здравје Боже, во мемуарите може и ќе прочитате зошто книгата се вика Црни дупки. Ентропија на љубовта. Некогаш правев неред во твојот систем, не за да ти го докажам постоењето на ентропијата, што се создаваше секогаш кога нашите две тела беа во сооднос едно со друго, бидејќи ништо ново не кажав. Термодинамиката одамна е измислена и уште долго ќе не подсетува на трошењето енергија при заемодејство. Некогаш создавав хаос во твојот совршен ред, не за да ти го нарушам системот на вредности, туку за да те утешам дека такви правила на игра владеат и во космосот, а ние сме како две црни дупки кои се споиле и ја исцицале една од друга сета енергија, повеќе од што таа природно им била вградена во системот. И сега празни се надеваат дека одново ќе станат звезди. Сега те уверувам дека два состави, две тела, две души создаваат далеку поголема ентропија од што секое тело само за себе. Одлично. Да, ова беше само еден мал дел. Во секој случај, веднаш тука некако ми се надоврзува прашањето околу начинот на кој што публиката уме или сака да ја прими поезијата. Како што кажа Мартина, веројатно не е лесно да се создаде, меѓутоа понекогаш за публиката знае да биде тешко и да ја прими од другата страна. Како мислите дека барем кај нас оди целиот тој процес, конкретно кога станува збор за поезијата? Видете, поезијата секоја прима многу индивидуално. Најчесто таа се чита во тишина, во спокој, во едно повлеченост и обединување, сретнување со самиот себе си. Иако кога треба да се представи во јавност,
може би е добро малку публиката да се анимира за оние читатели кои не се многу навлезени во, да речам, во поетските кругови. Јас преферирам да правам мултимедијални промоции. Може би тоа е на некој начин подобар пристап за да публиката по-добре прими. Да, па така да речам да се поврзе повеќе. Да, мојата последна промоција во јавна соба на Втори-Втори беше токму мултимедијална со еден перформанс кој што имаше видеоелементи и музички елементи во себе, така што музиката ја подкрепуваше поезијата, видеото исто така ја подкрепуваше поезијата. Ми се чини дека по-добро се доловува поезијата на тој начин. Пак ќе речам, е многу индивидуално кој како ќе ја прими, како и се останато се разбира. Така. Зате се ви имате 7 авторски книги. Дали сте задоволни од тоа во кој правец се движи вашата кариера? И се тоа на што го правите? Па, авторот не сме никогаш да биде задоволен со тоа до каде, каде се движи и колку постигнал, оти што стане задоволен, тука и застанува неговата творечка активност, да речам. Едноставно, мислам дека треба да биде постојано незадоволен, напротив, значи, за да се да бара секогаш повеќе од себе и да дава секогаш повеќе од себе. Да. Вие и самата ги споменавте, еве конкретно наградите кои што ги понесе ова дело. Предпоставувам секогаш важно или барем во голема мера важно за еден автор што и стручната јавност мисли за неговото творештво и она што го создава. Тоа е од едната страна, од другата страна, тука е публиката, тука се читателите. Па како кај вас оди сето тоа, на кое место и со кое значење ви се наградите и признанијата официјални, а каде се тука коментарите и впечатоците од публиката, како би направиле паралела помеѓу овие две постои или некој што вие може би позначено? Најдобрите коментари, најдрагите мои коментари од критиката беа сепак од професорот Иван Джапаровски и од професорката Билјана Перчинкова, но и од академикот Лујан Старова, кои што и стојат внатре во книгата и на самата корица од книгата. Додека од публиката постојано добивам коментари и на социјални мрежи се разбира оне што сака да прочита нешто, секогаш што тука и да се сретнам со него лично и да му подарам некогаш книга најчесто. Што значи, навистина ми е драго кога ќе ме сретне некој и ќе ми рече да, сум слушнала за вашата книга најнова и каде може да се купи истата. И тоа е доволен комплимент за авторот. Кога има интерес за неговата работа? Секогаш, да, да, да. Колку македонските граѓани сакаат да читаат поезија? Според она колку беше посетена мојата последна промоција, на моје големо изненадување, навистина имаше многу бројна публика, ми се чини дека се повеќе и повеќе се чита поезија. Затоа што е и се поприсутна на социјалните мрежи и може достапна е за секого. Едноставно, постојано се продуцираат нови и без да се укоричат тие стихови. Едноставно, постојано се продуцираат нови стихови. И ние се следиме меѓусебно, но не е, најважно е дека се следат не само авторите меѓусебно, туку публиката ги следи авторите се поинтензивно. Пак ја речам, читателската работа е многу индивидуална, но поезијата ми се чини дека во моментов е најумилениот жанр, бидејќи е нешто што се конзумира брзо, лесно, секогаш, секаде, може да се прочита една песна дури на било каква пауза од вашата работа, од мојата работа. Значи, дури додека се возат луѓето во автобус, додека се... Значи, буквално додека готват, мислам, апсолутно може да се прочита песна секаде. И затоа што тој жар на е толку брза конзумација, ми се чини дека и се станува се повеќе популар. Да. Ова книга, ова дело е достапно на повеќе јазици, така вие кажавте дека е веќе преведено на англиски? Да, ова издание е билингвално, македонско-англиско издание. Да. Македонско-англиско. На тоа да се надоврзам, бидејќи секогаш нели во книжарниците, во библиотеките ги бараме светски познатите дела. Меѓутоа, еве, го имавме и сајмот на книгата во последно време,
впечатокот е дека малку го менуваме односот и нашето мислење кон нашите домашни автори. Дали и вие го имате истиот тој впечаток и најпосле предпоставам дека така треба и да биде? Нормално. Не би требало да е обратно. Погрешно е ако прво те признаат надвор, па дури потоа те признаат дома. Најдобро е прво да те признаат дома, се разбира. Да, ми се чини дека се повеќе се на доаѓа до израз на сцената македонските автори, но и се повеќе се преведуваме надвор. Зборувам за она младата гарда, и прозаисти, и поети, кои што се доста актуелни. Еве сега, јас не бев за жал на целиот сајм, на книга овде присутна, но колку што можев да видам, колку што следев на социјалните мрежи, навистина, младите автори во моментов се доста застапени секаде и доста се преведуваат надвор. Моите песни, на пример, беа до сега преведени на 8 јазици, ми се чини. Виетнамски, кинески, италијански, романски, еве англиска е книгата, хрватски. Може би заборавам нешто сега во набројувањето. Во секој случај, но секој од нив е плюс и поголема достапност до публиката на секаде. Да. Во Италија еве добив и понуда целата книга да се преведе на италијански, затоа што имаше доста голем интерес од публиката, сака да беа заинтересирани да ја купат. Така. Дали ја имате преведено на италијански? И тогаш организаторката Лаура Гаравалија, која беше главната на фестивалот Европа Инверси, рече, па Марта, толку многу луѓе ја побараат твојата книга, дефинитивно ќе мора да ја преведам. Да. Одлично. Да, бидејќи сме сосема тука некаде, да, да, при крај со времето. На крајот од Македонија денес. Само сакам уште едно финално прашање, накратко, најважна, може би, или доста важна критиката. Кај нас, предпоставувам дека треба да има во што поголема мера, но кое е вашето мислење за тој дел во светот на книжевноста во Македонија? Имаме ли добра критика и во доволна мера за да биде се подобар и подобар овој книжевен свет наш? Не, во доволна мера немаме критика, а секогаш е добро дојдена, секогаш е пожелна, но веројатно тоа е затоа што сме премногу мала средина овде, па бидејќи се познаваме горе-долу, речи се сите автори, како и сите уметници, како и сите од вашата бранша, мислам во секоја бранша исто, па предпоставувам дека тоа е главната бариера зошто критиката во Македонија е затаи, затаи веќе со години. Но добро се надевам дека ќе се сменат околностите, иако навистина е пожелна. Се случуваше порано, еве јас лично пишував рецензии за театар, например, и се случуваше тие да бидат истите објавени во дневните вестници. Тоа е многу пожелно, но колку што знаеме, веќе и тоа станува не толку актуелно. Оти се префрла онлайн. Да. Па ќе видиме што ќе ни донесе утрешниот ден. Како ќе биде во иднина. Да. Да. Марта, ви благодариме што одвоивте време да гостувате во Македонија денес. Посакуваме уште многу напишани книги, секако, и многу успеси. Многу фала. Така, ние тука сме на самиот крај од емисијата Македонија денес. Ви благодариме секако за вниманието. Јас се надам дека успеавме и пробудивме интерес кај вас и успеавме да го задржиме секако вашето внимание. Повторно гледајте не утре во истото време. Да, до тогаш не го менувајте каналот, бидете со програмата на телевизија 24.